Општина Карпош денеска ја промовираше картичката „Мој Карпош, моја картичка“, која што на жителите на општината им овозможува попусти при користење на услугите во повеќе од 250 фирми, вклучително угостителски објекти, ординации, книжарници и компании што работат на територијата на локалната самоуправа. Градоначалникот на општината, Стефан Богоев, рече дека примарна цел на картичката не е да ја загрози конкуренцијата, туку да направи задоволни бизниси кои имаат поголема фреквенција и добивка, како и граѓани кои купуваат по пониски цени во одредени периоди од денот. Ова е картичката со која Карпошани од денес ќе добиваат голем број на попусти и бенефиции во локалите на територија на општина Карпош. „Мој Карпош“ е типичен пример на проект кој воспостави трајна соработка помеѓу локалната самоуправа, бизнис секторот и граѓаните на општина Карпош. Исто така, со веб страната moikarposh.mk добиваме платформа која овозможува зголемена промоција на малите и средни бизниси во општина Карпош, лесен начин граѓаните да аплицираат за картичка по електронски пат. Примарната цел на картичката не е да ја загрози конкуренцијата или да не направи локал патриоти. Напротив, бизнисите нудат попусти и бенефиции во деловите од денот кога можеби немаат голем промет и потрошувачка, а на овој начин ќе се поттикнат потрошувачите да ги посетат токму во овој период кога и на нив им е потребно. За картичката може да аплицираат сите жители на Карпош кои имаат над 13 години, и тоа или директно во општината или преку веб платформата www.moikarposh.mk. Картичката „Мој Карпош“ е проект што постојано ќе се унапредува и ќе се развива. Во следниот период сите приклучени фирми ќе бидат и соодветно брендирани, со што граѓаните ќе знаат кој субјект е дел од „Мој Карпош“, велат од општината.